Денеска имав прилика заедно со директорот на Управниот инспекторат Ромео Деребан да остварам една средба со градоначалникот на општина Охрид, господинот Бакрачевски, со голем број директори, раководители на институции, поединци кои што ќе треба да го раководат и менаџираат процесот на примена на одредени новини предвидени во Законот за општа управна постапка. Од најголем интерес на граѓаните, но и на трговските друштва, на приватниот сектор, е тоа што од 1 август веќе сите докази и документи кои што им се потребни за реализација на права од управна постапка, тие нема да треба сами да ги пребавуваат, тоа ќе го прават службениците за нив и тоа ќе значи скратување на времетраењето на постапката, но исто така и намалување на трошоците за поединците кои што се засегнати. Ова е една интересна новина, новина која што дава значителен придонес во создавање на ефикасна, економична и ефективна управна постапка, а се со цел подигнување на квалитетот на јавните услуги. Практично, јавните органи ќе треба доказите и документите кои што ги имаат во сопствените евиденции, кои што не се од лична природа, да ги обезбедуваат за граѓаните. Единствени документи кои што јавните органи нема да ги обезбедуваат е тие кои што се од лична природа. Таков еден пример е лекарско уверение, некој договор за купопродажба и така натаму. Во моментот кога ќе го поднесе граѓанинот барањето, службеникот кој што го примил истото ќе има рок од 3 дена да го побара истото од јавниот орган кој што го поседува. Тој ќе има 3 дена да му го достави на службеникот. Доколку не постапат согласно овие рокови, за нив ќе следува глоба, што значи дека се предвидени сите контролни механизми, а се со цел на еден реформски и системски начин да се подигне квалитетот на управната постапка во Република Македонија во крајен интерес на граѓаните и на компаниите.